Кавадарци и Тиквишијата се одамна познати како лозеро-винарски крај. А таму, каде што има многу грозје, вино и ракија, секогаш имало и многу убави песни.
отпочнав да се интересирам како дете. Кога пораснав, почнав да свирам на гитара, на карадузен, тамбура. Покасно почнав да учам виолина, али виолината некако слабо ми идеше. Напуштив. Откога служив војска, почнав да свирам на контра гитара, свирам по свадби и до ден денеска свирам уште. Нема куќа во градот кај не сум флего. Се сечам на една сиренада во Ваташа, кога справивме, еден од другарите преку зид го префрлиме, а тамо едно куче да ти биде позади зид мъком. Тоа што викаме ни мъком мафе, што тико се префрли преку зидот и кучето врзни го. Па, место да излезе сиренада, тоа знаеш и излезе да се браним од кучета.